Пет мина затвореници, меѓу кои Абдул Фета Алими, поранешен член на обезбедувањето на собранието, добија целосно или делумно помилување од шефот на државата Стево Пендаровски. Со одлуката која вчера е на сила, на Алими му се скратува затворската казна за 8 месеци. Тој стана познат на јавноста откако беше осуден на 6 години затвор под обвинение дека помогнал во отворањето на собраниските врати во настаните од 27 април. Контроверзиите околу пресудата дојдоа по сведочењето на лидерот на Алијанса Зијадин Села дека токму Алими му го спасил животот по крвничкото претепување во собранието. Но тоа не го спаси од казна. Во дополнителното образложение од кабинетот на Пендаровски велат дека Алими ги исполнувал условите предвидени со законот за помилување и воспоставената пракса. За ВМРО-ДПМН е, ова одлука е селективна и оттаму побараа помилување за сите осудени од настаните на 27 април. Очекуваме неселективност во одлучувањето на Пендаровски. Очекуваме неселективност во правдата. И наместо селективна правда, по примерот на ваквата одлука, таа треба да се прошири и кон сите неправедно осудени кои што се во затвор. Од кабинетот на шефот на државата велат дека селективност нема и дека одлуката нема врска со настаните од крвавиот четврток. Секоја молба за помилување се разгледува поединечно. Со делумното ослободување од извршувањето на неиздржаната казна затвор на лицето Абдул Фета Алими, председателот не донесе одлука за околностите и настаните од 27 април, туку одлука за индивидуалната молба поднесена од Алими. Председателот никогаш не одлучувал селективно, така било досега, така ќе биде и одсега. Од пет темина кои добија помилување од Пендаровски, само на Александар Петровски целосно му се укинува казната затвор. За ова лице се проширија информации дека бил учесник во странски војски, но од кабинетот на председателот ги демантираат гласините. Шефот на државата има право на редовни и групни помилувања. За редовните се одлучува побарање на осудениците, а групните се случуваат два пати годишно, на 2 август и на Нова година.